Добро е кога веќе ВМРО-ДПМНЕ има повеќе аспиратори, повеќе кандидати за едно градоначалничко место. Добро. Тоа е добрата страна, мислам дека. Па нека се натпреваруваат, нека се докажуваат, нека ги оценува јавноста. Не е како понапред, немаме кандидати за градоначалници, па кој да биде, како да биде, па малку се можни кандидати. Добро, вие два мандати исцеравте. Сега има повеќе можни кандидати, тоа е добро за ВМРО-ДПМНЕ. Ја така би го оценил. Тоа и тука би застанал. Би се кандидирале или не? Тука би застанал, ја не би сакал понатака да дискутирам. Добро, ако, на пример, јас сега хипотетички одам, тоа е битката која што е реално, ние која што ја гледаме, значи отворено, не кријат ниту Перински, ниту Орце Георгиевски на кисела вода, ниту министерот за локална самоуправа. Претпоставувам партија како партија. Ја Мицковски веќе не сум покажал, значи, интерес јавно дека Не, јавно не сте кажале, но Мицковски кажа дека во мај ќе ги соопштиме имињата на градоначалниците. Јас претпоставувам дека сите партии одат на тоа, нели, ќе правиме анкети. Што ако Коце е на анкета и ако Мицковски рече: „Трајановски, мораш ти да одиш за град Скопје"? Виде, анкетите се едно, политиката на партијата е сосем друго.